Како дел од активностите на основните училишта денеска во соработка со полициските службеници се одржа едукативен час на кој на најмалите ученици од прво одделение теоретски и практично им беше презентирано како да се однесуваат во сообраќајот или како да поминат улица на пешачки премин. Учениците од прво одделение од основното училиште Марина Попиванова заедно со наставниците пеш тргнаа од училиштето до кружниот тек минувајќи повеќе пешачки премини. Полициските службеници им објаснуваа како тие како најмлади учесници во сообраќајот треба да поминуваат улица. Ова се само дел од планираните активности кои се реализираат во соработка со полициската станица Кочани, а до крајот на учебната година е планирано реализација на уште неколку вакви едукативни часови на кои учениците подобро се запознаат со правилата во сообраќајот. Вакви активности се спроведуваат во сите основни училишта во општината, како и во сите 4 клона од детската градинка Павлина Велјанова.